Kudatume? Das ist ein Schwierig. Denn es geht 28.30 Uhr. Привет, Ден, от... Ау, Хаса! Привет, Ден, от отварянето на чаметот за стримање за сезона 2021. Денес ке шукаме и Ден да го направиа си личето. А што друго направиа? Па, ништо, тоа го извадиа си... А, таа позади ги направиа држачите за тоа што му ги скршиа позади клупичето. И тоа е тоа. Ка е отворен чаметот. Предходно не знам дали го биопте вече со Царада. А сега е таа зимската, зелетна, все едно. И еве го, и така да ќе се обучиме вториот ден која ќе биде, затоа што има уште многу работи за правање. Здраво, здраво, туку чуваме денеска. Па не знам, не би знала кој ден е, заради тоа што мене ми е втор, а на нив ми е може би да сети. Во моментот што правиме, еве се шмиргла на велико, ова е дендо. Денда шмиргла петата. А ова е шукре. Информација или некој мајстор за продај. Е за чамци. Дендо си работи или си работи, тоа ја ми кажа. Ова се финесите, више да знаете дека чим го гледате видео и чим стигаме до тука, значи многу голем дел од работите се веќе направени. Мојата работа беше фиксна да јас да направам за седиштето.
Voi pa și Craiova znaia dacă o pravi. Много добре, те добри спадна. Чекай. Шукре, ще ги изявиш? Не знам, къде ще кажа. Човече, позадина много е яка, ей. Види колко ова за трактора. Не знам, не знам. И други. Значи денеска на дневен ред ни е разводна капа и кабли нови за палење, нова електроника. Последниот ден, кога што гледате чистиме, значи чим чистиме последниот ден. Чистиме во мајче и утре се надеваме со Господ напред. Нека ден доа успешно ќе го спушти чаметот. Да, и на кратко малку околу обврски како сме распределени. А, да, да, извини, да, да. Значи јас сум на трешниот дел, односно тука еве гледате каде сум. А, Маја. Секој си има своја специјалност. Да, своја специјалност. Ова е мојата специјалност. Точно, Мајче во лицето. Ето така. Чисто внатре, почист бров не било, мислам дека, може кога го направиле само. Ова е, морам да кажам, и последниот ден, последното спремање. И мислам дека сварно е многу, многу добро. Еве вака, значи ќе почнеме од тука. Ова се средства да што ќе ги земе ден до и ќе се ги трги, но е затоа што ќе го брода што да не се мафта навака натака. Ова е новата канта што Шукре купи и појба нјам за што ќе ја користиме, пошто стварно не знам. Ова е змијата на Вера што ни ја остави. Еве сега ќе видите колко е чисто. Добро. Ова не е флека да знаете што гледате, туку ова е одблесок од ова горе точките. Значи се чистеше тоа, тепихот тоа, кирби. За сиромашни, попросто кирби, ето така, обаче се е чисто. Внатре, еве, сега колку што се можеше, нели нормално. Еве, тука, се е скоцкано и средено. И ВЦ-то мириса чисто, со поглед, нели, за мочање, ова чисто. Све много мирисно. Ето така, дички, значи,
да не се секирате за нас. Ние се изчистивме. И тоа е тоа.